учениците од седмо В одделение од моето училиште Елпида Караманди, менторирани од својата класна, а мојата прекрасна професорка по англиски јазик, Дженет Тасковска, направија свое истражување за одржливост. На ѓубрето, чудовиштето од пат и сето тоа го снимивме во огромната училишна менза. Како бал под маски. Слушнете ги! 1, 2, 3. Give me an I. Give me a can. Can. Give me a we. We. Give me a can. Can. We can do this together. We can do this together. I can. We can do this together. Јас го нацртав овај цртеж со наслов одржување на ѓубре, со цел сите да одржуваме нашата планета Земја да не фрламе ѓубре. Здраво, јас сум Филипе Јановски и јас денеска направив цртеж за одржување на ѓубре. Немојте да фрлате пластични шишиња и сакакви други, бидејќи од тоа пластично шише може да се направи некоја играчка и да ја подарите таа играчка на некој. На мојот цртеж ја гледате чистата природа, а долу гледате како не треба се фрла пластични шишиња. А на другиот дел од цртежот има како се изработува нешто тоа пластично шише или стаклено. Некој од шишето. И повторно користење. Така е, другарчиња. Се започнува од едукација, да нацртаме како треба. Планетата е нацртана со кјут, така среќна и чиста. А упатството за повторна употреба и приказот како треба да биде, пол погодок. Здраво, јас сум Василијан. Јас сум Христијан Ставовски. Здраво, јас сум Константин Ракосовски. Здраво, јас сум Алдин. Здраво, јас сум Дамјан. Здраво, јас сум Никола Ракосовски. Ауе, слушнете не! Овој цртеж го значува знакот за рециклирање на хартија. Овој цртеж значи, значи да фрламе ѓубре во корпус. Така. Овој цртеж значи да не ги фрламе отпадаците на земја, да ги фрламе во корпус отпадаци. Знакот со трите стрелки, а знаете што ли значат? Ке ни кажат другарчињата од седмо В. Слушнете ги! А, да, да, смешно, но вистинито. Ѓубрето се фрла во корпа. Нашите градови, села, ниви и планини се послани со ѓубре. Да не ви треба подобар диоптер или ој вие пусти ѓубреви фрлачи, да не знаете како изгледа корпа. Еве ја, нацртана и три дево живо. Јас го направив овој подсетник за страни во книги со цел на позабавен начин да учиме задржување на ѓубре. Јас сум Василијан Здравковски. Отпадот е секоја материја или предмет со што создавачот или поседувачот го фрла. Има намера да го фрли или од него се бара да го отфрли. Едноставно кажано, отпадот е се што е отфрлено, вишок или на некој друг начин фрлено во животната средина. Рециклирање е преработка на веќе користените материјали за добивање на нови производи. Со овој процес се спречува губењето на материјали, намалувањето на потрошувачката на нови суровини, се намалува користењето на енергија и се намалува загадувањето во воздухот и во водата. Депониите се места каде што се одлага отпадот. Тие представуваат наједноставни, најефтини и најефтини. И со тоа најчест начин на отстранување на отпадот. Колку уба
хубав DIY букмаркер, како еднорог. Навистина ретки се тие чии што идеи и постапки треба да се мултиплицираат. Заклучок од претходно кажаново. Отпадот не мора да е толкаво чудовиште. Најпрво можеме да му ја намалиме големината. Тоест, да не фрламе, да скратиме фрлање дури после неколку реупотреби. Значи да не бидеме разгалени и мрзеливи. Сега за сега, отпадот има штит од 500 поени, енергија од 1000 поени, сила повеќе од сите нас, а го има и злобниот катанец каде ги полни своите батерии од истечените отрови од нашето ѓубре. Сите во борба против чудовиштето! Отпад! I can, we can do this together! Јас сум Христијан Стојовски. Мелиоризацијата на земјиштето, отпадот закопан под слој почва, може да го подобри обработливото земјиште, што значи дека тука може да се садат растенија. Распаѓањето на отпадот ги обезбедува потребните субстанции за развојот на растенијата. Понекогаш отпадот се пали, што има предност во забележителното намалување на количината на ѓубре, а пепелта е чиста и без патогени бактерии. Во светот постои и компанија која за најѓубре. Меѓународна компанија за отпад. ИСВ е глобална, независна и непрофитна компанија која работи во јавен интерес за промовирање и развој на одржливо и професионално управување со отпадот. Јас сум Данило. Јас сум Јован. Јас сум Мартин. Јас сум Лука. Јас сум Филип. А ова е Слушнетене! Clean environment. Planet big and strong, but polluted and sick. Please do something that will make all people understand. You will make them throw all the garbage in central garbage cans. And of course, recycle it. Many garbage dumps have burned in you. Many rivers, lakes, seas, and oceans are polluted. Sadly, but truthfully, it has also increased and the greenhouse effects is harmful for all of us. Throw the waste in the trash, guard the environment for a clean future. Здраво, јас сум Ана Марија Босилковска. Јас сум Фросина. Здраво, јас сум Андри. Здраво, јас сум Леона Лидовска. Здраво, јас сум Верица Китановска. Ова Слушнетене! Ние изработивме презентација. Ние изработивме песна. И ние изработивме исто така и цртежи. Биди прв во првите редови. Твојот влог за татковината. Вреди. Искористи го секој отпадок. Може би некаде вреди. Не фрлај кај ќе стигнеш. Награди следи. И запомни. Прашината со крпа се чисти. Хартијата и стаклото се рециклира. Некаде придобивка, а некаде производ. Види тој што рециклира и штеди. Имаме многу врсти на отпадни канти, како што се овие на фотографијата, канта за хартија, канта за стакло, канта за пластика и уште многу други. Рециклирање, преработка на отпад или добивање на второсуровина е преработка на корисните материјали за добивање нови производи. Со овој процес се спречува ѓубрето на материјали, намалување на потрошувачката на нови суровини.
се намалува користењето на енергијата, се намалува загадувањето во воздухот и во водата. Се рециклират многу видови на стакло, хартија, метал, пластика, текстил и електроника. Речи си половина од отпадот што го создаваат луѓето може да се рециклира. Знакот за рециклирање има три стрелки кои ги означуваат трите фрази: собирање, преработка и повторна потреба. Рециклирањето се цели кон подобрување на животната средина со намалување на користењето на нови суровини и создавање на циркуларна економија, во која на отпадот не се гледа како финален производ, туку како ресурс за создавање нови производи. Многу типови на стакло, хартија, картонски амбалажи, метали, пластика, гуми, текстил и електрика важат за материјали кои можат да се рециклираат. Компостирањето и другите употреби на биоразградливоста, разградливиот отпад, како што е храната или отпадот од градини, исто така се смета за рециклирање. Ние сакаме во новата 2022 да почни да се одржава. Најдобре е да биде нашата држава. Нашата земја да биде многу чиста и со така порачуваме многу љубов и здравје на сите. Да, среќна нова 2022. Merry Christmas! Merry Christmas and Happy New Year! Здраво, јас сум Ивана Георгиевска. Здраво, јас сум Ангела Тодоровска. Здраво, јас сум Мария Илиевска. Здраво, јас сум Јована Марковска. Здраво, јас сум Ирина Демоска. Рециклирањето е преработка на корисни материјали за добивање на производи. Со овој процес се спречува ѓубрето за материјали, ѓубрето на материјали, намалувањето на потрошувачка на нови суровини, се намалува користењето на енергијата, се намалува загадувањето во воздухот и во водата. Се рециклираат многу видови на стакло, хартија, метал, пластика, текстил и електроника. Знак за рециклирање. Знакот за рециклирање има три стрелки кои го означуваат трите фази: собирање, преработка и повторна употреба. Рециклирањето било вообичаена пракса во најголем дел од човековата историја, датирајќи од 4 век пред нашата ера, кога Платон се јавува како еден од првите поборници на овој процес. Во период на недостиг на ресурси во археолошките пронајдоци од антички депонии имало помалку домашен отпад, укажувајќи дека поголем дел од отпадот се рециклирал во недостиг на нови материјали. Во прединдустријското општество постојат докази дека рециклирање на бронза и други кои биле топени и обликувани одново се разни потреби. Рециклирањето на хартија првпат е регистрирано во Јапонија во 1331 година. Хартија. Хартијата се произведува со големи фабрики. Поголемиот дел од хартијата се добива од млеко, дрво, како смерка или бор. Стеблата се сечат во трупци и се носат во фабрика за хартија. Трупците се ситнат на струганки. Струганките се варат во пулпа за да ги испуштат влакната. Влакната се мешат со хемиски соединеи и бој. Од пулпата се шмукуваме, се остранува водата, а валјаците ја острануваат преостанатата вода и ја пренесуваат пулпата во хартија. Големата хартија волна е финален производ. Ле, другарчиња, колку многу вложување, производство, третмани и трошење на ресурси за да се создаде амбалажа која ние воопшто не ја почитуваме, ниту користиме во целиот свој потенцијал. Драга амбалажа, од сега многу повеќе ќе те почитувам. Ветувам. Стакло. Стаклото е единствен амбалажен материјал што може неограничено да се рециклира и притоа да го задржи истиот квалитет. Тоа се селектира по боја, при што се одвојува необоено зелено и кафеаво стакло.
Потоа се врши третман на стаклото и се ситни на помали частички гранули и се пакува. Еден тонер рециклирано стакло заштедува 42 киловат-час електрична енергија, 19 литри нафта, 2 метри кубни депонски простор, 603 килограми песок, 196 килограми сода, исто толку варовник и 70 килограми филтста. Секој ѓубре што извршува депонија се пали и се направува уште место за уште. А токсичниот дим и загадувањето од горењето го дишеш ти. Жолтата канта представува пластика и метали. Зелената канта представува стакло, а плавата канта представува хартија. Слушнете! Слушнете! Здраво, моја мила Ноела. Јас сум Дженет Тасковска, професор по англиски јазик во Обштинското основно училиште Елпида Караманди Битола и ви праќам поздрав во Слушнетене на Укло FM радио. Драга наставничке, вие сте онаа што нам ни дава крила и со вас се чувствуваме и згрижени, и научени, и насочени, и свој. Вие бевте она која што ме поддржа со најкреативните и најлудите идеи за емисијата. Па заедно правевме радиодрами, скокавме, рапувавме, too cool for school, за распустот и што уште не. Вие ме поврзавте со Кјубра од Аксара и Турција. И се уште другаруваме и ми праќа поздрави моето виртуелно, а вистинско другарче. Заедно се појавувавме како панелисти на Western Balkans Alumni Association и бев многу горда на тоа. Во заграда, а мајка ми беше презрекна. Ова се само неколку работи за кои од срце ви благодарам и на вистина сметам дека вие сте таен агент на децата во светот на возрастните. Вие не разбирате и нас, децата, и нашиот свет. Како го правите тоа? Што би ни порачале? Моја мила Ноела, благодарам за прекрасните зборови. Па вие, децата, ми сте најголемата инспирација за се оно што го правам од срце. Која беше конкретната активност со која ги активиравте моите другарчиња, цртичка вашето одделение од седмо одделенци во измислениот абистински проект одржливо на Ѓубре? И која беше целта што сакавте да ја постигнете? Што требаше да научат? Кога слушнав за проектот одржливо на Ѓубре, помислив на некои мои креации што јас лично ги изработувам во моје слободно време, со тоа сакав да ги проширам знаењата на моите ученици, да творат, да креират и да изработуваат нови предмети од стари предмети, наместо да ги фрлат. Со задоволство проектот им го споделив на моето одделение, кое со сето срце прифатија да напишат песна, да направат постер и разновидни креации од рециклиран материјал, а воедно се забавуваа, а најмногу научија, дека е од голема важност да се чува околината чиста, затоа што таа е нашиот дом. Дали мислите дека возрастните ќе научат нешто од оваа активност на децата и од овој измислен, а највистинит проект? Како да го натераме светот да научи и да работи на тоа да биде подобар? Да, секако дека ќе научат нешто. Денес мислам дека се повеќе се изработуваат и создават нови предмети од стари под мотото кое го следи моето одделение Don't throw, reuse. Подобар. Се разбира моите универзални прашања. Што сте правеле кога вие сте биле деца? Што биле најголемите радости тогаш? Што можеме да усвоиме сега од тие работи? Како и секое дете,
се радував на моето детство. Се радував на много нешта, што не би можела да издвам едно посебно. Целото моје детство беше најголема радост благодарение на моите родители, кои ми ја возможија прекрасно детство. Ви благодарам за ова интервју и ви ветувам дека ќе репортирам за сите убави работи што ги правите во нашето училиште. Ве сакаме од срце! Give me an eye! Eye! Give me a can! Give me a can! Give me a can! Give me a can. Yeah. Give me a can. Give me a can. Yeah. Give me a wee. Give me a wee. Give me a wee. Give me a can. Give me a can. I can, we can do this together. I can, we can do this together. Oh, bye. Слушай,